Утрово ги отвараме микрофоните на аеродромот Стенковец. Во ова време од денот и овде се уште е магловито, но за некој час сите очекуваат подобрување на временските услови и почеток на редовните активности. Се упатуваме кон просториите на аероклубот на средба со директорот на клубот Дејан Саздовски. Дејане, добро утро. Добро утро. Дејане, што е најактуелно, како работи, како екзистира аероклубот Скопје? Аероклубот Скопје по сила на закон низ годините помина во предпријатие. Во моментот екзистира во две насоки. Едната е спорт, создавање на спортот и одржување на спортот во воздухопловството во Македонија, а второто е работа во комерцијални цели во разни области во давање на услуги со воздухоплов. Значи, спортскиот аеродром Стенковец, кој што се наоѓа на 9 километри од центарот на градот Скопје, екзистира тука веќе 35 години. Аеродромот во суштина ги дава минимално оперативните можности за да може да полетуваат и слетуваат воздухоплови од мала категорија до 5700 кг. Тоа се отприлика вака ред величина 6 седишта, 7-8 седишта на авиони со до 7-8 седишта. Во главном се користи аеродромот за полетување и слетување со цели обука, тоест обучување на кадри и за изведување на падобрански скокови, вклучително и летање на модели на авиони, дронови, сега популарни и така натака, значи све што е во врска со воздухопловството. Аеродромот е со димензија 1200 метри должина и 50 метри ширина, доволно за обука на пилоти, на авиони, на едрилици, падобранци, ултралесни авиони и така натака. На аеродромот оперираат 3 школи за летање. Едната е во генерална авиација или авиони кои што овозможуваат на пилотите што се обучуваат да напредуваат до комерцијална авиација. И има уште 2 школи кои што служат за обука на пилоти од ултралесна категорија или аматерски пилоти на воздухоплови. Трето има школа за падобранство и школа за едриличарство. Значи, ови се сите од прилика дејности што се обавуваат на аеродромот. На тоа е додадена и комерцијална дејност која што е за изведување на летови со цел фрлање летки, влечење банери, прскање, третирање против комарци и третирање на разноразни потреби у комерцијални цели. Колкав е бројот на луѓето што обслужуваат, инструктори, механичари и други профили за активностите кои што се одвиваат овде? Во рамките на Аероклуб Скопје има редовно вработени 10 луѓе, 4 во техника, значи одржување на воздухоплови, имаме еден домар за минимално одржување на просториите, аеродромот, косење и така натака. Во администрација исто 3 луѓе, јас сум управител, прилика е тоа ред величина на луѓе кои што се редовно вработени. Купниот број вработени што се и за обука и со цел обучавање и изведување на летови се ангажира по потреба и стига до 30 луѓе. Бидејќи во Македонија има недостаток на пилоти, конкретно ангажираме пилоти од целиот свет. Сме имале пилоти од Мали, од Холандија, од Германија, од Полска, од Бугарија, од Србија, Хрватска и така натака. Останатиот дел од школите има вкупно 4, мислам, или 5 редовно вработени, стигаат до 10 луѓе кога има потреба. А колку воздухоплова? Аероклубот Скопје оперира со 10 воздухоплови, 5 се во собственост на Аероклубот Скопје, а 5 се на приватни собственици кои што ние ги оперираме, кои што сме одговорни за одржување и така натака. Соседните школи за летање имаат вкупно уште 10 воздухоплови. Значи, на аеродромот има редовно 20 воздухоплови. Каде се може да слетаат овие воздухоплови? Во Македонија постојат 5 вакви аеродроми како Стенковец, кои што се за мали авиони, тоа е Скопје, Битола, Штип, Прилеп и Куманово. Во Македонија обично слушателите малку знаат дека може да се патува и во странство надвор од границите на Република Македонија со неопходно слетување заради царинско-пасошки формалности на Охрид или на Скопје. Пример Скопје Стенковец до Александар Велики, од Александар Велики пасошка контрола и после тоа било каде на Балканот, во Европа и така натака. Постојат ли услови за изнајмување на некое мало авионче? Нашите воздухоплови може да се користат во 3 цели. Првата цел е обука, втората цел е извршување на комерцијални дејности кои што ги поврзав со
давање на специјални операции. И овој трет дел за кој што вие прашувате, тоест дали може некој да се прошета, да може, ако е член на аероклубот или ако поседува свој авион или ако изнајмил авионот кај нас, може да стигне до некоја друга дестинација. Иначе нашите воздухоплови се со максимално 4 до 6 седишта. Тоа значи пилот плюс тројца патници или пилот плюс 5 патника на некое место, на некој собир, на некоја настан и така натаму. Како изгледа ценовник? Користењето на авионите подразбира и учествува во трошоците на тоа да се користи. Значи тоа се ред величина помеѓу 200 евра по час до 300-350 евра по час налет. Значи небитно е дали во воздухопловот има еден кој што се вози или 5 луѓе кои што се возат, трошокот е тој. Во каква состојба се леталата што ги поседуваат и дали за нив важат оние ригорозни правила за одржување, како што се редовните сервиси за комерцијалните летови? Република Македонија ги следи сите стандарди на Европска унија, значи има специјална стандардизација која што е поврзана со воздухопловството, која што редовно се ревидира и така натака. И Република Македонија и како надлежниот орган кој што нас не контролира, Агенција за цивилна воздушна плоvidба, ги прати сите промени кои што се однесуваат на одржувањето и на безбедноста во воздухопловството. Ние поседуваме во нашата институција сервисен центар кој што е стандардизиран и сертифициран по европските норми и сите стандарди во врска со одржувањето мора да се пратат и ние ги пратиме, инаку би изгубиле пловидбеноста или народски кажано регистрацијата доста скапо не чини. Што превзема аероклубот за промовирање и унапредување на активностите на аеродромот Стенковаc? Во моментов тоа што би било интересно за слушателите, Аероклуб Скопје спрема програма и план за прослава на 100 години воздухопловство во Македонија 1923 година, тоа е на долг рок за 5 години, да се изгради еден угостителско сместувачки капацитет на аеродромот, кој што ќе значи кога би дошле на аеродромот Стенковиц би имале каде да седнат, испијат едно кафе, што се однесува до спортот го промовираме колку што можеме, но најголем проблем е си финансирањето на спортот. Кај нас има доста голема стагнација, бидејќи и Воздухопловната федерација на Македонија, како и аероклубовите се нула поддржани од државата, значи со 0 денари. Агенција за млади и спорт поддржува Воздухопловна федерација со некои 200.000 денари на годишно ниво, кои што се недоволни да се одржува канцеларијата само со грејење и телефон. Кога сме веќе околу спортот, како изгледа календарот на настани на годишно ниво? Се одржуваат ли аеромитинзи, се одржуваат ли надпревари? Надпревари се одржуваат во регионов на државно ниво, или ако се одржи европско првенство или светско првенство, како прошлата година во август во Црна Гора, учествуваме. За другите превари, календарот на поголемите надпревари, немаме можност, бидејќи се прескапи, тоа без покритие на државата нема шанси да го направиме ние. Ние аеромитинг кога би направиле, тоа е трошок од ред величина 200.000 евра. Ние во Скопје не можеме да направиме аеромитинг со 5 воздухоплови, бидејќи би ги разочарале скопјани. Би сакале 2023 година на 100 години од македонска авиација и од формирање на Аероклуб Скопје да направиме еден таков аеромитинг, ако успееме да добиеме поддршка. И попатно веќе имаме аплицирано, Министерство за култура и уште некои други институции поддржава. Сакаме да мислам, имаме идеја и проект да направиме виртуелен музеј на македонското воздухопловство. Бидејќи премногу од експонатите не постојат више, а биле летани во Македонија како воздухоплови, дрилици, авиони и така натака, затоа би бил тој виртуелен музеј у кој што би имале можност луѓето од тридимензионална форма да ги видат, но дигитално воздухопловите и луѓето што учествувале во формирањето на македонската авиација. Последниве неколку години вложувате многу и знаење, но и средства во воздухоплови за третирање на земјоделски површини. Колку се тие приходни? Инвестиравме многу во последната година за третирање на посеви и на третирање на заштита од комарци, од ларви и така натака, сериозни авиони на највисок стандард по европски теркови како што се работи. Значи, вклучувајќи до сега она што сте го гледале по градовите, што се прскало со бучни авиони, големи, со еден мотор и така натака, овие се со сосема различен вид на мотори, тивки се, не сметаат на граѓаните, специјална е опремата, најмодерна.
Почнавме прошлата година, успеавме, го сработевме во неколку пати Велес градот и еднаш кога го третиравме Скопје, но претходниот градоначалник не го раскина договорот заради некои своји причини. Доверуваме дека тој континуитет ќе се обнови сега. Па ете и ние веруваме, затоа и толку сме инвестирале, дека и понатака ќе продолжиме тоа да го работиме, бидејќи нашата работа е поврзана со овие работи. Прво, ние инвестираме во ваздухопловството, инвестираме во кадар и инвестираме во спорт. Само да појаснам, во последниве 5 години од Аероклубот Скопје имаат исклучено 10 пилоти, од кои што 6 работат во Визер, авиокомпанијата, чак еден стана и капетан деновиве. Ние сме успеале со нашата работа, создадеме 10 луѓе. Ке летате ли на 31-ви, ноќта на нова година? Се случувало од време на време, некогаш да посака некоја маркетинг агенција ангажирана од градот, Едомраз да слета со падобран на плоштадот Скопје и тоа сме го правиле, се случувало. До сега не покани. Ако не покани, сигурно ќе има и воздухоплов и падобранец на плоштадот. Тоа би било се, ќе ве држиме за збор во наредниве неколку години да ги заокружите замислените проекти, вклучително и оној угостителски објект кој што го спомнавте, набавка на уште некој воздухоплов, па да можеме да гледаме убав спектакуларен аеромитинг, вклучително и патопранство, нели, и сето тоа да биде еден убав ден за сите оние кои што го предпочитаат, го сакаат, фанови се на летањето и аероспортовите воопшто. Дејане ви благодарам. Ви благодарам и вас. И отворена покана има до сите љубители на воздухопловството или било кој што сака да дојде на аеродромот на своето дете да му покаже мал авион како изгледа, како летаат. Но аеродромот секогаш отворен, значи индивидуално викенд, убаво време поминете, секогаш има некој воздухоплов во воздух или некој подобранец. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. With song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words,